сметам дека ќе трае уште долго. По завршувањето на студиите на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, на делот сметковост и ревизија. Својата кариера ја завршила во Халбанка, првично во делот за сметководство и финансиско известување, како референт, потоа продолжи во делот за внатрешна ревизија. Потоа добив задача да бидам компајанс офисер во банката, за да подоцна продолжам во делот за внатрешна контрола. Сите ние сме сплетно одредени карактеристики кои што не прават уникатни. Имаме силни страни, имаме слаби страни. Секогаш треба да се стремиме кон тоа слабите страни да ги претвориме во силни страни. Идеално не постои. Овој проект е ново за мене, нешто ново. Ако пред повеќе години некој ме прашаше да се вклучам во нешто ново или да направам некоја промена, тоа го доживував со страф. За разлика од сега, кога промените и новите работи, ги доживувам како предизвик. За мојот таков став, секако придонеме моето искуство, знаење и образование. Магична или екзактна формула на точни карактеристики што треба да ги има еден предприемач не постои. Некаде ќе прочитаме дека предприемачите се раѓаат, јас не се согласувам со тоа, јас сметам дека предприемачите се создаваат. Овој продукт има огромен потенцијален пазар, идејата е одлична, верувам во способностите на членовите на овој тим. И сигурна сум дека ова ќе биде уште една успешна приказна, јас сум тука да им помогнам во реализација.